Почитувани, граѓаните се загрижени дека СДС подготвува уште еден шок. Зголемување на цената на електричната енергија. СДС најави зголемување на даноците, а сѐ погласно се говори дека во план е и зголемување на цената на електричната енергија. Согласно информациите во јавност, новиот закон за енергетика, кој го најави владата, содржи либерализација на пазарот со електрична енергија, со што ќе дојде до неминовно покачување на цената на електричната енергија за граѓаните. Пресметките се дека, доколку дојде до целосна либерализација на пазарот, тогаш граѓаните ќе плаќаат и до 20% поскапа електрична енергија. Според тоа, само за илустрација, ако се анализира просекот на цената на електрична енергија што граѓаните на Република Македонија го плаќаа во последните три години, таа е за два и пол пати помала од просекот што ја плаќаа граѓаните на земјите членки на ЕУ. Со други зборови, граѓаните во моментов плаќаат по 5 денари за киловат час електрична енергија, додека граѓаните на Унијата плаќаат околу 12,5 денари за киловат час. Додека граѓаните осиромашуваат од либерализацијата на пазарот на електрична енергија, најголеми профитери ќе бидат луѓето од власта и бизнис лобито на СДС. Ве уверуваме дека либерализацијата на пазарот ќе биде уште еден бомбона бизнис на врхушката од СДС. Ова е проект за лично богатење на сметка на граѓаните кои ќе осиромашуваат. Владата на СДС треба да излезе и да објасни што точно планира. Апелираме да се откаже од намерата за зголемување на цената на електричната енергија за граѓаните. Благодарам.